Имавме ветувања како лек за сите или лек за секој граѓанин, за да денеска бидеме сведоци дека ни се случуваат скандали од типот на злоупотреба на лекови. Бевме сведоци на имаше ветување на позитивна листа, модерна, современа и софистицирана, која што денеска воопшто после 7 години власт не е ни мрдната, нити е поместена, нити имаме нов лек на оваа позитивна листа. За да останеме на еден буџет, на една времен начин на финансирање, тоа се условните буџети, односно тие се проектите од Министерството за здравство, односно програми на Министерството за здравство. Што се однесува до инфраструктурата, тука е најголемата болка и веројатно граѓаните најмногу ја чувствуваат, а тоа е ветувањето дека ќе се направи изгради клинички центар, кој што не само што го немаме, туку неизградбата на клиничкиот центар не чини пари, зашто денеска требаат граѓаните да платат пенали. Втора работа е еден започнат клинички центар, како што е оној во Штип. Сведоци сме дека ниту е мрднато од каде што е започнато. Сведоци сме дека е раскинат договорот за соработка и денеска се објавуваат некакви нови тендерски процедури. Или може да се каже дека у очи Божич се обидува некој да го згои прасето, како што се вика народски. И на крај за системските промени, уште на почетокот ветуваа дека ќе ја променат реорганизацијата, односно дека организацијските директори или економските директори ќе бидат фузионирани, дека ќе бидат подобрени ни начинот на нивното функционирање. И после 7 години сме сведоци дека ништо тоа не е сторено, за да денеска или вчера ни кажат дека тоа ќе биде дел од новата програма, односно новата кампања или новите новата власт. Тоа беа времени решенија, исто како условните буџети, но на некому тие времени решенија му се допаднаа, особено на партијата ДУИ, заради тоа што поголемиот број на организацијски директори се одмина од ДУИ, и ние како здравствени работници кои што секојдневно работиме, од економските или организацијските директори не гледаме скоро никаква корист, освен да се направи некој неред, односно да се протне некој пациент повеќе или да се забрзат или да се заобиколат листите на чекање. Во рамки на овој системски проблем треба да ги спомнеме и вие ги спомнавте листите на чекање. За листите на чекање не се преземаат никакви корективни мерки за да тие се намалат. Сите сме сведоци на тоа. Ниту па некој се интересира колкави се листите на чекање или па некој да му текне да ги објави јавно листите на чекање за одредени различни здравствени процедури.